Здраво, здраво. Здраво на сите. Денес е петок. Убав ден, почеток на викендот, а воедно почнува и предновогодишниот панаѓур во Берово. Како што можете да видите, еве, на тезгите има секаква роба, како и претходниот пат, квалитетно и ефтино. Од претходниот пат можеме да заклучиме дека граѓаните на Берово беа задоволни од понуденото на панаѓурот. Еве и сега, предновогодишен панаѓур, овие три дена, и ќе поразговараме малце со сопствениците и организаторите на овој панаѓур. Сѐ уште се спремаат, еве се местат. Можете да купите секаква роба. Може ли на кратко да ве прашаме нешто, еве, од каде ни доаѓате? Да ни кажете, еве, што можат граѓаните кај вас да купат, дали е ефтино, квалитетно? Па нормално, за ефтино, да. Сигурно поефтино, квалитетно исто така. Бидејќи таа роба се набавува од Грчка, од Турска. И не може да не биде неквалитетно. Купуваат ли граѓаните на Берово, еве, има ли интерес? Секогаш сме задоволни, кај да дојдеме сме задоволни. И затоа доаѓаме повторно. Па и колку е, толку е, фала му на Господ за овај прекрасен ваздух што ќе го дишиме. Па за другото колку има, толку. Фала ви многу, ви благодариме. Еве тука малци веселба, весело, со музика. А тука можете да купите одлична понуда на новогодишни блузи, фармерки за деца. Да го прашаме, еве, господинот, добар ден, од каде ни доаѓате, еве, што нудите на вашата тезга? Па има, разна роба има, за сите луѓе. Имаме детско, имаме возрастно, за стари имаме, сѐ има. Предновогодишни, еве, да, имаме блузи. Блузи, гајки, боксерки, кој што сака, сѐ има. Задоволни ли сте, еве, од граѓаните на Берово? Сѐ уште е рано, но... Сѐ уште е рано, да, задоволни сме, ние доаѓаме од другите години. И така, очекуваме да има посетеност. Така, така. Тоа е тоа. Добро, ви благодариме. Ајде. Еве, може да погледнете овде и да дојдете и да си купите. Се движиме тука, значи преполн е панаѓурот, сите тезги се наполнети. Другарчето од претходниот пат, дали си ти што зборуваше претходниот пат? Да, бе, брат. Ајде, пак ќе ни кажеш нешто, ти си еден од организаторите. Денеска е убаво времето, снегче и бирикетно време, слободно може да си купат кој што сака. Роба има за секој човек. Има и за стари, и за млади, за домаќинки, за недомаќинки и недомаќинките домаќинки да бидат, брат. Така, значи, така. Имаме секаква роба. Имаме и црвената куќа тамо, сѐ имаме, брат. Слободно нека дојдат, нека купуваат народот, да видат каква роба имаме. И весело е многу, како што гледаме. Весело е, весело е. Бирикетен е денот, брат. Така, значи, така. Слободно може да купуваат. Сѐ имаме, задоволни, немам збор што да кажам. Од беровчани претходниот пат како беше? Неделата беше фул. Фул, после лајфо сите излезеа. Значи, така, така. За нарак. Слободно нека дојдат, нека купат. Има секаква роба. Колку ќе трае, еве, да ни кажете? Петок, сабота и недела. Неделата доколку они шетат, ние до толку ќе седеме. А до колку, на пример, секоја вечер, до колку ќе работите? 8, 9, сѐ зависи они додека шетат, брат. Они и до 10 да шетат, ние до 10 ќе седеме. Понуда има голема, може да си купи секој што сака. Да, да, да. Добро, ви благодариме. Фала, брате. Еве. Еве, како што можете да видите, полека се. Ајде, другарче. Чекаме беровски луѓе, добра роба имаме, се оригинали, значи убави, секој пат знаат, они пазаруваат од нас, па ги чекаме миштерите, тука сме до недела вечер. Задоволни ли сте од беровчани? Да, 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 затоа идеме, затоа е, значи, пола Берово веќе не знае. Значи, секој три месец, месец и пол, два тука сме. Што можат, еве, според вас, што можат да си купат Што сакат? посетителите? Имаме тренерки, ја продавам, пример, спорт. Тренерки имам, дуксерки имам, елечини имам, Добра роба има. А цените? Цените 500, 400, 600, зависи. Ќе се договориме за цена. Горе-доле правиме пазарлик. Значи може секој да си купи, прикладни се цените. Да, да, кој ареса нека иде тука, нека си зима. Добро, ви благодариме. Ајде, поздрав. Тука имате, еве, обувки. Ова е втор пат овие организатори да го прават панаѓурот. Претходно, граѓаните на Берово масовно доаѓаа тука и си купуваа и презадоволни од квалитетот и цените. Еве сега повторно предновогодишен базар или панаѓур. Се очекува голем број на граѓани да дојдат и да го посетат предновогодишниот панаѓур. Еве, веќе доаѓаат луѓе. Еве го и организаторот да ни каже нешто. Еве, по втор пат сте тука, дали по втор пат сте тука, како што знам од претходниот пат, да ни кажеш, еве, претходно 100% сте биле задоволни од беровчани. Сега правиме новогодишен панаир. Значи, сите нека искочат, значи имаме разна роба, до синички, до новогодишни работи имаме. Значи, има се живо. Значи, со цените како е? Цените се многу ниски. Значи, многу ниски. Ја, имаме роба, се по 50 динара е пуштена акција, за да купуваат. Панаѓурот ќе трае до недела, така? До недела, да, до недела, они додека искачат, 8, 9, и ќе скачат во тоа време. Ќе седеме тука. Задоволни ли сте, еве, од беровчани, од нивната купопродавна, куповна моќ, од Да, да, многу сме задоволни. Онај пат, значи, многу убаво пројдеме, затоа сите па сега дојдеме. Така, така, малце и весело тука, како што гледаме, музика и личи на предновогодишни празници. Да. Добро, ви благодариме. Значи, еве, како што кажа организаторот на панаѓурот или предновогодишниот базар, дојдете овде по најевтини цени, можете да си купите од се по нешто. А еве и во нашиот град си врне и снегче убаво, тоа значи берикет. Берикет. Тоа е берикетот. Тоа е знак дека е за Нова година. Да, да, да. Да личи за Нова година, затоа сите да искочите. Еве и во овој дел, полно е и тука. А снегчето си го прави своето, навистина предновогодишно изгледа. Берово. Добар ден, добар ден. Добар ден. Да ни кажете, еве, од каде ни доаѓате, што можат граѓаните од вашата тезга да купат, што продавате вие, какви се цените, на кратко? А ние од Штип доаѓаме. Така, така. Јас сум од Штип, Јанес. Цените се 200, 300, 400, нешто поубаво. Што можат граѓаните од вас да си купат? Можат долни веш, горно, игра, некоја блуска, некоја каша. Прв ли пат сте тука на панаѓур или? Не, пати сум јас тука. Како сте задоволни од беровчани? Па сега, не, нормално, спрема времето и Така, времето, нели, не покажува дека е добро. Да видиме и со граѓани. Ако е убаво, ќе дојдат. Не. Да, да, не, да. Солидно, ама е, да речеме. Почеток е сега, па наредните три дена се очекува да утре нешто други ден. Ако е добро време ќе биде, ако не гледаш е. Да, да. Супер, супер. Ви благодариме многу. Еве и овде имате тезги. Еве и овде има. Можете да видите, да си купите, дојдете. Од се по нешто има. Ќе думаш ли нешто? Ајде. Ајде, кажи. Времето многу лошо. Од дека ни доаѓате? Од Кочани. Од Кочани, дали прв пат сте во Берово? Не, не сме прв пат. Втор пат сме тука веќе на панаѓур. Како сте задоволни од беровчани од претходниот пат? И бевме задоволни, а овај пат сега ќе видиме како ќе видиме. Добро, сега е и почеток на панаѓурот, па наредните три дена. Малку е времето сега лошо и месецот е многу среден месец, можеби луѓето се малку у криза и ама сепак ќе видиме, можеби ќе бидеме позадоволни што сме дојделе. Така, така, да. Добро, ви благодариме. Пријатно. Пријатно. Еве, тука може да си купите алат. Здраво, здраво, како е? Иде некако. Ајде, опни ми, јас сум. Ајде, ајде, ќе ве опнам. Може ли да ми кажеш нешто? Ајде да ми кажеш од дека ни доаѓаш и што можат граѓаните на Берово да си купат од Значи, све имаш. Машинерија, машинерија, све имаш, значи, од машинерија. Сега само чекаме луѓе. Дали прв пат доаѓате во Берово или? Не. За Нова година, последен панаѓури. Добро, добро. После јануари, февруари. Дојдете, прекрасно е, еве и снегчето е тука. Граѓаните веќе доаѓаат. Навистина прекрасно, навистина добро. Мислиме дека ќе се чувствувате сите прекрасно тука. Еве ќе прошетаме и натаму да видите. Беровчанин, да, сум задоволен беровчанин. Цените како се движат, дали се ефтини, дали се прикладни за беровчани? Цените се екстра за беровчани. Така, така. Да. Значи, цените се екстра за беровчани. Е, сега зависи од луѓето сега. Да, да. Чекам да дојдат. Добро, добро, ви благодариме, поздрав. Еве, видите колку е прекрасно, значи си врне снегче. Тука има еден отворен дел на пазарот во Берово, навистина прекрасно. Еве и снегче врне, го засили. Па што друго да кажеме, освен да ви препорачаме да дојдете, да го посетите панаѓурот предновогодишен, последен за оваа година. Дојдете, прошетете се со вашето семејство. И ви благодариме. Поздрав на сите.